Врнежите од дожд ја одложија жетвата на оризот во Кучанско. Машините стојат бидејќи во нивите не може да се влезе. Ако во годините наназад жетвата завршуваше до 20 октомври, оваа година ниту 10% од нивите не се ожнеани. Тоа значи дека во полето работа ќе има до декември, а дополнителен проблем овде ќе бидат ниските температури и врнежите од снег. Овие временски услови се неповолни за оризопроизводителите. Жетвата 10% не е завршена, значи околу 90% стоја. Комбањите, значи моментално еден дожд, 30 дена нема жетва, што значи до нова година нема орите да завршат. За квалитет, сигурно дека квалитет ќе нема, него ќе не фане снег. Верувајте дека тоа ќе биде у декември, што никогаш не е било. Жетвата завршуваше секојаш до 20 октомври. Еве утре сме 20, што се викат. Сега сме 17 и толку. А сега сигурно за еден месец каснеме. За еден месец снегове ќе паднат сигурно. Што значи ќе има површини што нема да се жнеат и не може да се улегне. Не може да го извадиме едноставно. Освен врнежите од дожд, проблем за доцната жетва и доцната сеидба, па дел од нивите се уште се зелени. Дополнително нема ниту откуп на белото злато. Оризопроизводителите велат дека ориз се помалку ќе се произведува и ќе биде со послаб квалитет. Има површини од Тракања па до Жиѓанци горе, мислам дека луѓето нема што и да улеват комбањите. Тоа е зелено, а тоа е само од катата сеидба. Ние сејаме на 1 јуни, на 1 јуни ориз не се сее. Само се сее на страниште нешто и тоа со вегетација кратка. А кога знаеме дека едете семиња има 150 дена вегетација, ние нема што да тражиме. Него кој ќе стои одговорното? Знаеш кој ќе стои? Само земјоделците. И тоа се взима луѓето носат инцидентно кој како се снаѓа и нема цена. По 28 динара се откупува, меѓутоа и не откупуваат. Нема никој моментално, никој не откупува. Очекуваат промени во наредниот период и помош за земјоделците со цел да може и понатаму по нивите во Кучанско да се сее и да се произведува ориз.